Во продолжение разговараме со господја Јована Тренчевска, директорка на Државниот инспекторат за труд. Господјо Тренчевска, добро утро, срекна нова година. Добро утро и од мене и дозволете ми најнапред да им ја честитам на сите гледачи на телевизија Телма новата година. Срекна нова 2022 година со желби за пред се многу здравје, среќа и берекет на сите. Ви благодариме исто и вам. Како мина првиот ден од стапувањето на сила на новиот закон што предвидува недела да биде неработен ден? Што затекна инспекторите на терен? Да, во текот на вчерашниот ден Државниот инспекторат за труд имаше дежурства во сите региони и беа извршени вкупно 36 надзори на цела територија на Република Северна Македонија и беа издадени, утврдени 9 неправилности и издадени 9 инспекцијски, изречени 9 инспекцијски мерки, односно беа изречени решенија со опомени за 9 работодавачи, кои што има право да работат согласно Законот за работни односи, беа во рамки на исклучоците, меѓутоа не ја испочитуваа обврската да го известат Државниот инспекторат за труд дека ќе работат во недела. Значи првиот ден поминал со опомени и тоа не за субјекти, односно фирми кои не смееле да работат, туку биле во тие 30 или 40 кусур дејности за кои важат исклучоците, меѓутоа не ве информирале претходно дека ќе работат. Дали констатира инспекторите за труд и фирми, односно во овие 36 надзори немаше ниту еден маркет, продавница или било што работеше, а не смее да работи согласно законот во недела? Значи, ниту кај еден работодавач не е утврдено дека работеле спротивно на закон. Сите каде што беше направен надзор од сите овие 36 правни субјекти имат, значи се во рамки на исклучоците од законот за работни односи. Тоа значи дека имаат право да работат, меѓутоа единствено не го известиле Државниот инспекторат за труд дека ќе работат во недела, тоа им е обврска согласно закон. Значи не се констатирани неправилности во делот на да работат, а да немат право согласно закон да работат во недела. Дали бевте во заедничка координирана акција и со другите инспекцијски служби, например надлежната инспекција од пазарниот инспекторат или со другите надлежни инспектори, или си вршевте независна контрола вие како инспекторат за труд? Во текот на вчерашниот ден вршевме сами контрола, меѓутоа следните недели секако ќе бидеме во координација со Државниот инспекторат за пазарен инспекторат, кои што имаат надлежност согласно законот за трговија. Дали во следните недели може освен опомени да се очекуваат и казни или ќе продолжат прво мерките само со опомена понатаму? Опомената е само во делот на известувањето до Државниот инспекторат за труд. Согласно закон, должни сме најнапред да ги опомениме, значи да изречеме инспекцијска мерка опомена, доколку не известат. Во делот на работа во недела, спротивно на закон, кај оние работодавачи кои што не се во исклучоците, а ако работат во недела, таму законот пропишува затварање на објектот 15 дена и изрекување на прекршочна глоба, зависно од големината на правниот субјект, се движи од 400 до 1000 евра. Таму немаме опомена, таму одиме директно со затворање на објектот каде што се работело спротивно на закон и со изрекување истовремено на прекршочна глоба. Се извинам, колку инспектори вчера излегоа на терен и дали Државниот инспекторат за труд генерално има доволно вработени инспектори кои ќе можат да ги покријат и наредните недели кога станува збор за контрола на овој нов закон? Вчера беа 18 инспектори дежурни. Во моментот тој број на дежурства не е доволен, затоа што во секое време, доколку се јави потреба и други инспектори може да се вклучат, инспекторот се во приправност во секое време во недела останатите инспектори. Мислам дека вчерашниот ден ни беше доволен. Тоа ќе направиме анализа заедно со колегите инспектори и ќе видиме во следниот период дали ќе имаме дополнителен број на инспектори кои што ќе вршат надзор во недела.
Во моментот во Државниот инспекторат за труд имаме 129 вработени инспектори. Во 2022 година, согласно годишната програма за работа и за планот за нови вработувања, од страна на Министерството за финансии ни се одобрени уште 27 нови инспектори, значи ќе бидат зајактени капацитетите на инспекторатот, уште со дополнителни 27 инспектори. Бројката во моментот 129 инспектори е доволна, секогаш може и повеќе, меѓутоа е доволна за да се извршуваат во рамки на законот сите надлежности кои што ни се согласно закон како инспекцијска служба. Господјо Тренчевска, ќе ми дозволите уште едно прашање. Новиот закон предизвика низа реакции и дел од забелешките беа дека не е доволно прецизирано, односно може да има слободно толкување во однос на тоа кои дејности не се предвидени со новиот закон. Дали вам како на Државен инспекторат за труд ви е точно јасно кои дејности и кој смее, а кој не смее да работи во недела? И може ли да појасните во однос на тоа, има ли шанси за слободно толкување, па некој да смета дека смее да работи, а тоа практично да не е дозволено? Законот е јасен. Наведени се кои дејности може да работат и согласно шифрите во националната класификација на дејности, јасно е кој може да работи во недела, а кој работодавач не може да работи. За околу појаснувањето на тоа кои дејности може да работат, ние сме секојдневно во комуникација со креаторите на политиките, тоа е Министерство за труд и социјална политика, со колегите и во петокот пред стапување на сила на законот бевме во координација и комуникација, така да испратено е известување до сите инспектори кои се дејностите, кои работодавачи може да работат и тука мислам дека нема нејасноти. Патувам апел на секој еден работодавач, ако не му е јасно дали е или не може точно да си даде мислење во однос на тоа дали може да работи или не може да работи, слободно нека се обрати и до Министерството за труд и социјална политика и до Државниот инспекторат за труд. Стоиме на располагање да заеднички да утврдиме дали тој како работодавач, согласно тоа како е регистриран во Централниот регистар, смее да работи во недела. Еве јас ќе си дозволам уште едно прашање. Мојот впечаток да го споделам. Вчера по една куса попладневна обиколка по главниот град, по центарот и по некои населби, забележав дека не работат ниту мали, ниту големи продавници, маркетите беа затворени, меѓутоа работеа шопинг моловите и одвнатре луѓе излегуваа со кеси. Смеат ли да работат продавниците во шопинг моловите и дали смеат да некои маркети да пријават дежурен маркет што ќе биде отворен во недела за луѓето кои не успеале да си набават намирници во сабота или ако се вратат од пат тој ден, да имаат можност каде да купат за јадење, основни суровини за дома? Моловите доколку ги исполнуваат условите согласно законот за трговија, значи ако имат ефективна површина од над 8000 метри квадратни може да работат и тие работењето треба да го пријават во Државниот инспекторат за труд. Значи, известувањето важи и за правниот субјект кој што го менаџира самиот мол, како и за сите оние правни субјекти кои што се внатре и кои што имаат склучен договор со да кажеме со правниот субјект на Сити Мол, Eastgate и останатите кои што ги исполнуваат условите да работат во недела и тие може да работат во недела. Малите дуќанчиња, малските дуќанчиња каде што сопственикот е воедно и вработен во тоа правно лице, може да работат исто така во недела, а сите останати кои што не ги исполнуваат условите, не смеат да работат во недела. Дали вие како надлежен инспекторат за труд контролирате и дали вработените во моловите ќе добијат двојна дневница, односно онака како што е предвидено со законот повеќе од 50% за тоа што работеле вчера во ден кога е неработен за сите останати? Секако, тоа ќе го правиме со исплатата на јануарската плата во февруари, во сите оние правни субјекти, работодавачи кои што пријавиле работа во недела, ќе се проверува и дали на оние работници кои што работеле во недела
им е исплатена дневница за работа во недела согласно Законот за работни односи, односно 50% повеќе поголема дневница за работа во недела и согласно Законот за трговија 100% поголема дневница за оние кои што се регистрирани согласно тој закон. Господја Тоа Тренчевска, ќе биде ви благодарам. надзор. Да, Нема повелете зашто. довршите мислата? Да, тоа ќе биде предмет на надзор во февруари, кога се исплаќаат јануарските плати. Да. Јована Тренчевска, директорка на Државниот инспекторат за труд, ви благодарам многу за оваа опширна информација за текот на вчерашниот ден и инспекциите кои бидеа проведени на терен. Ви благодарам и вас на покана.